civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Dobar den na site što se online i so ova preskonferencija bi sakale da gi predstavime barem nakratko site naodi ili barem glavnite naodi na monitoringot na civil na izborniot proces. Пред се мораме да кажеме дека со консензус се води предвремена изборна кампања, темите најчесто се обшти, а не локални. Некој повешто, а некој помалку вешто, некој со повеќе, а некој со помалку ресурси, веќе ја започна политичката кампања, изборната кампања, таа трае подолго време, би рекла и со месеци, во тоа консензуално започнување на предвремена изборна кампања учествуваат буквално сите политички партии, па и независните коалиции и кандидати. Во принцип, учесниците во изборната кампања главно ја почитуваат законската забрана за промовирање на програмите на кампањите, но од друга страна се гледа една извонредно динамична, на моменти многу и агресивна кампања со интензивни, промотивни и други комуникацијски активности. Мораме да констатираме како организација дека се бележи кампања во која голем дел од учесниците во трката на за власт на локално ниво се занимаваат со општи, би рекле, со национални теми, со национални прашања, наместо да говорат за локалните потреби, за локалните предизвици и планови. Повторно се бележи кампања која како да се однесува на парламентарните избори, а не за локални избори. Се води жестока кампања, политичките противници се третираат како смртни непријатели и може да се каже дека се работи за една уште една кампања, изборна кампања во која се бележат многу голем број случаи на дезинформации, говор на омразата, навреди и клевети. Повторно гледаме политичка кампања каде што политичките противници се третираат како смртни непријатели, а не како учесници во една изборна трка. Во периодот од 15. август до 20. септември мониторинг тимот на Цивил бележи близу 1000 случаи на говор на омраза во изборен контекст на социјалните мрежи Facebook и Twitter. Говорот на омразата се бележи и кај така наречените инфлуенсери и јавни личности. Главните теми со кои се занимава црната пропаганда секако не се понудите на политичките противници, туку личната дискредитација на кандидатите, како и во обичаените поларизирачки дебати во кои е преокупирано, со кои е преокупирано општеството, би рекле, со години наназад. Во црната кампања се злоупотребуваат и актуелните настани кои политичките актери или нивните поддржувачи ги користат за меѓусебни напади. Се забележува дека таму доминираат темите пожарот, трагедијата во Тетово, како и спасувањето на цивилите од Афганистан. Мониторингот на Цивил речи си секојдневно бележи по неколку случаи на ултранационалистички, ксенофобични и дискриминаторски пораки, чии извори или поттикнувачи се јасно препознатливи, а меѓу нив се и дел од политичките партии во земјава, како и нивни поддржувачи и членови. Еден дел од интернет медиумите ги преземаат овие содржини и со тоа понатаму ги охрабруваат луѓето да шират омраза и да упатуваат повици за политичко насилство, што е, се разбира, и кривично дело. Злоупотребата на децата во политичката кампања, ја гледаме од избори во избори, многу често се случува тоа да биде и ненамерно или од непознавање на изборниот законник, но тоа не значи дека е помалку штетно.
Во извештаите на мониторинг тимот на Цивил се бележат три случаи на злоупотреба на децата во изборната кампања кои ги прават политички партии. Нотиран е случајот на злоупотреба на деца од кандидатот за градоначалник од редовите на СДСМ во општина Илинден. Исто така нотиран е и случајот на пропагандно видео на ДУИ, на партијата ДУИ во која учествува дете, што исто така злоупотреба. Третиот случај е со злоупотреба на деца во политичка кампања кој го прави Алијансата за албанците. Се бележат и неколку злоупотреби, околу десетина на деца во политички пораки на поединци, кои ги прават поединци, поддржувачи на опозицијските партии претежно, на социјалните мрежи. Во некои од тие објави на социјалните мрежи се бележи и говор на омразата, упатена до представници на политички партии на власта. Изборната хроника на Цивил е една од работите што ги прави мониторинг тимот на Цивил во соработка со редакцијата Цивил Медија. Во рубриката Политички окей Корал се објавува изборната хроника врз основа на извештаите од мониторинг тимот и долгорочните наблюдувачи. Од анализата произлегува дека во периодот од 19 август до 19 септември во 16 изданија на изборната хроника на Цивил се известува за 57 активности на политичките партии и независните кандидати за локалните избори. Опфатени се 18 активности на ВМРО-ДПМН, 16 на СДСМ, 12 на Алијансата за албанците и Алтернатива, 7 на независните коалиции и кандидати и 5 активности на ДУИ. Останатите партии се застапени со 3 се застапени три пати во изборните хроники на Цивил кои се прават сега веќе секојдневно. Од почетокот на септември, освен во некои исклучителни прилики, односно кога навистина нема многу материјал. Како и да е, ова е добар повод да повикаме, може би, уште еднаш до политичките партии, независните коалиции и кандидати да го известуваат Цивил, кој е акредитирана организација за наблюдување на изборните процеси, да испраќаат содржини, односно информации за своите предизборни активности. До сега 9 пати се повикани сите политички партии, независните кандидати и коалиции. Еве, ова е 10-ти пат како упатуваме уште еднаш јавен повик до сите политички партии. Како и да е, мониторинг тимовите на Цивил не ги оставаат и оние кои не се одзиваат на овој повик, само 3 политички партии се одзваа до сега, од оние кои се најеминентни, највидливи во изборната трка. Како и да е, мониторинг тимовите ги следат активностите, предизборните активности на партиите и на кандидатите од независните коалиции, на веб страниците, на нивните социјални профили, како и се разбира и на терен. Но секако дека игнорирањето на повиците за информирање, односно транспарентност во работата на политичките партии остануваат и тие се потреба за јавноста. Кршење на мерките за заштита од COVID-19 исто така се бележи во голема мерка, се бележат голем број случаи низ целата земја за време на активностите на политичките партии. Одредени политички партии продолжуваат со кршење на мерките на своите настани, исто како што и во предходниот период покажуваа непочитување за мерките и разни обструкции во поглед на заштитата на јавното здравје. Неколку збора би сакал да кажам за мониторингот на Цивил. Цивил, како и секогаш во изминатите неколку изборни процеси, излегува со околу 300 краткорочни наблюдувачи. Во моментов активни, особено од 15 август, се 9 долгорочни наблюдувачи, од кои 4 се регионални, а 5 се мобилни.
Благодарам. Исто така во мониторингот на цивил учествува цивил мониторинг тимот на така е наречен цивил мониторинг тим кој претежно се занимава со следење на медиумите, интернет медиумите и социјалните мрежи. Понатаму што се однесува до самиот ден на гласање со 300 и може би нешто повеќе краткорочни мобилни наблюдувачи, цивил ќе ја покрие целата територија на земјата, ќе отвори прес центар во 6 часот наутро на денот на гласањето, ќе има 6 или повеќе прес конференции во живо и се разбира многу брифинзи за сите заинтересирани редакции. Би сакале тука во овој дел да повикаме, да ги повикаме сите граѓанки и граѓани да учествуваат во нашиот мониторинг и, како и секогаш, да пријавуваат изборни нерегуларности. Им благодариме за довербата, нивните пријави ќе останат анонимни. Само што ми дојде белешка за обработен извештај од регионалните тимови на цивил. Се работи за активно воено лице, кандидат за градоначалник на општина Лозово. Се работи за кандидатот Анакиевски, поддржан од ТМРО. Тоа според првичните анализи од правниот тим се коси со законот, тоа е активно воено лице, вработене во армијата на нашата земја и според законот не смее, еве цитиране тука во оваа белешка, не смее да изразува политички ставови и убедување во службата и предизвикување национална, верска и расна нетрпеливост. Како и да е, ова е ситуација која се бележи и во минатото. Цивил имаше неколку анализи кои се однесуваат на учеството на униформирани лица, на активни лица во одбраната и безбедноста на нашата земја, кои немаат право според правилниците, па и законските одредби да влегуваат во вакви политички, цивилни, би рекол, активности. За крај, ве молам за малку трпение, би сакал да ги во името на организацијата да ги упатам препораките на цивил, како и секогаш цивил бара од партиите, но и од родителите, да ги почитуваат правата на децата и да ги остават надвор од политиката. Децата и малолетниците никако не смее да се злоупотребуваат за политички цели и не смее да се вклучуваат во кампањите на политичките партии во никакви услови, под никакви услови, па нека бидат тоа и најдобро намерни. За секоја злоупотреба на децата, ние бараме соодветна законска реакција од институциите и ја повикуваме јавноста остро да ја осуди и отфрли злоупотребата на децата и малолетниците. Во пресрет на локалните избори, цивил ги повикува сите учеснички и учесници во изборниот процес максимално да ги почитуваат добрите изборни практики, демократските стандарди и законските регулативи и да придонесат кон слободни, фер и демократски и, се разбира, здравствено безбедни избори. Ние како организација ги препознаваме тие заобиколувања кои одредени политички структури ги прават. Може би нешто е законски дозволено, меѓутоа не е етички да се направи во една изборна трка. Понатаму, цивил упатува повик, апел и барање, се разбира, препорака да се сопре црната кампања. Црната кампања е забрането со закон, таа е забранета според демократските принципи и на меѓународно ниво и кај нас, и бараме од политичките партии и сите учеснички и учесници да се воздржат од ширење на говор на омразата, дезинформациите, навредите и клеветите по било која основа во однос на било кого во изборната трка, а се разбира и воопшто.
Иако не е забрането, понатаму следи уште една препорака, иако не е забрането според законот, сепак учеството на високи државни функционери во кампањата, макар и вон работното време, како што бележиме, сепак треба да изостане или да се редуцира. Понатаму препорака на Цивил е кампањата да се води на локални теми, да се локализира, бидејќи се работи за локални избори, а не на национални теми кои го одлекуваат вниманието и ги збунуваат гласачите. Понатаму бараме од политичките партии и сите што се инволвирани во изборниот процес на било кој начин да избегнуваат, односно да престанат да ги злоупотребуваат несреќите, непогодите, личните трагедии за да ги дисквалификуваат своите политички противници. Бараме да престане говорот на омразата и црната кампања, а се разбира, препорачуваме до институциите, до релевантните институции, тие да се зафатат со својата законска обврска, да ги заштитат јавниот интерес и граѓанките и граѓаните од штетните, ужасно штетните последици кои ги трпи обштеството од дезинформациите и говорот на омразата. Понатаму, наша силна препорака е, барање е до сите и граѓанки и граѓани и сите учесници во изборниот процес да се придржуваат многу строго, целосно, до мерките за заштита од COVID-19. Понатаму, бараме од политичарите колку што е можно да престанат, велиме колку што е можно, бидејќи известно е дека нема да биде слушната, барем од дел од учесниците во изборната трка оваа препорака, да престанат со меѓусебната пресметка, навреди и клевети и да се обраќаат на гласачите со пораки за реални и локални прашања и проекти. Се разбира, на крај ќе кажеме една препорака која постојано со години ја повторуваме. Измените во изборниот законник би требало да изостанат во изборен период. Знаеме дека и меѓународна и домашна препорака е да не се носат измени во изборниот законник најмалку 6 месеци пред да се одржат било какви избори. Толку имам, јас колку што сум информиран, имаме луѓе на Zoom. Дали може да слушнеме, дали има прашања? Доколку нема прашања од Zoom, гледам дека ни овде немаме прашања, освен овој вонреден извештај што го добив на маса. Тогаш, речи си точно на време, иако малку доцртме со почетокот на првата пресконференција, јас би сакал да ја замолам мојата колешка Диана Тахири, која овие наоди и препораки ќе ги презентира на албански јазик и се разбира, остануваме отворени во наредниот период за сите прашања. Телефонските броеви на Цивил се подостапни и од телефоните на итните служби, затоа повелете, јавувајте се, пишувајте, прашувајте, а до граѓанките и граѓаните останете со нас, пријавувајте, давајте ни сугестии и критики, се разбира, ќе ги послушаме како и секогаш. Ви благодарам јас, ако во меѓувреме дојде некое прашање, тука сум да одговорам. Повели Диана, ти благодарам што дојде. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.